Не, јас нема да ја запалам оваа цигара денес. Не, јас никогаш повеќе нема да запалам цигара. Колкумина од вас се соочуваат со овој проблем и повторно палат цигара. 31 мај е светскиот ден против пушењето. Светската здравствена организација 36 години наназад го одбележува овој ден, оваа година со мотото "Нам ни треба храна, а не тутун". На овој ден се потсетуваме кои се оние последици, кои се оние ризик фактори од пушењето, но и се потсетуваме и се инспирираме што е она што можеме да го направиме за да се откажеме од пушењето. Овде сум со доктор Мартин Петровски пред Институтот за јавно здравје и подетално ќе зборуваме за тоа каква е состојбата во Македонија кога се работи за пушењето. Докторе, благодарам што ја прифативте поканата. Добар ден, ви благодарам на вас за поканата и за можноста за да зборуваме на една ваква сериозна тема, а и да го одбележиме воедно 31 мај светскиот ден без тутун. Кажете ми какви се последните статистики во Македонија? Колкав процент од населението се пушачи и дали тоа се повеќе мажи или жени? Значи има повеќе истражувања, најновото е правено од Светска здравствена организација, околу 45-46% се активни пушачи. Според истражувањето, институтот што го спроведуваше минатата година за возрастна популација, значи лица над 18 години, околу 47,8%, поголем дел мажи. Во нашето истражување околу 58% од испитаниците кои одговориле дека се активни пушачи беа мажи. Кажете ми какво е прашањето во однос на тинејџерите и пушењето? Дали оди во надолна линија процентот на тинејџери кои што се пушачи во Македонија? Вака, Институтот за јавно здравје учествува во ЕСПАТ истражувањето, тоа е истражување за дрога, алкохол, тутун употреба кај малолетници, кај тинејџери. Последното истражување во 2019 до година ќе има истражување, ние ќе учествуваме повторно на тоа истражување. Според потоците од 2019 младината во Македонија одговорила дека 38% употребиле биле во контакт со цигара во текот на својот живот. Тоа е под европскиот просек. Европскиот просек е околу 40%, а кај нас е уште понизок просекот за електронски цигари. Европскиот просек исто се движи околу 41%, кај нас околу 15% од младината одговориле дека пробале електронска цигара. Очигледно е дека овој порок е еден од најчестите, па и можеби најтешко да се откажеме порок, така се покажуваат и статистиките и годините наназад. Впрочем, најчесто започнуваат да пушат уште од најрана возраст, уште од тинејџерски години луѓето, а неретко се откажуваат до крајот на својот живот. Очигледно статистиките не ги поместуваат границите, не се намалува процентот и покрај многуте обиди секоја година и кампањи и обиди на нашата држава. Кажете ми, која е според вас земјата која што треба да ја земеме како модул, како пример, која што најдобро се справува по ова прашање? Значи, повеќе земји одлично се справуваат со пандемијата, со употреба на тутун. Најдобро сметам дека се справуваат Нов Зеланд и Австралија, Израел исто така, некои од западноевропските земји, Холандија, Белгија исто така имаат солидна легислатива, но како најдобар пример ќе дадам Нов Зеланд, каде што воведува закон за smoke free generations, каде што лицата родени после 2023 година нема да смеат да купуваат, било и легално за нив да купат цигари во текот на својот живот, што значи дека за околу 70 на години ќе исчезне продажбата на тутун и тутунски производи во Нов Зеланд, се извинувам. Знаете ли каква е состојбата во регионот? Можеме ли да пофалиме некоја земја во регионот во однос на ова прашање? За жал не. Земјите од Балканскиот регион се меѓу земјите со највисока преваленца на употреба на тутун, а едни од најголемите производители на тутун и во Европа и во светот. Да подсетиме, докторе, кои се ризиците кои што настануваат по здравјето доколку сме пушачи? Значи, пушењето е ризик фактор за премногу болести, за респираторни, за кардиоваскуларни, за малигни, за ендокрини заболувања. Покрај краткотрајни има и долгорочни ефекти, се тоа зависи од изложеноста на тутунот, изложеноста на тутунските производи, долгорочноста, пушачкиот стаж, изложеноста на пасивно пушење кое е подеднакво штетно. Сите тие работи се собираат и како една груба проценка сериозно наштетуваат на сите системи. Зошто една бремена жена која што не гледа во моментов треба да каже стоп на цигарите веднаш? Пушењето за време на бременоста според мене најголемото зло што една жена може да го направи за своето неродено дете. Значи, пушењето за време на бременост предизвикува оштетување на ткивата на плодот, највеќе на мозочното, на белодробното ткиво, и тоа дете може да се развие, да се роди со недоволно оформени органи, да има последици во понатамошниот живот или пак воопшто да не се роди живо. Значи, тоа е нешто што мора веднаш да се престане, нешто што не сме да биде дозволено една жена да пуши за време на бременост.
Како Македонија ќе го одбележи светскиот ден против пушењето 31 мај 2023 година? Значи, како и вие што кажате на почетокот, ние се надоврзуваме на кампањата што ја проведува Светската здравствена организација, потребна ни е храна, а не тутун. Целта на новогодишниот ден е да се поттикне заменувањето на на одгледувањето на тутун со други култури кои не се толку штетни. Македонија за жал е втора најголем производител на тутун во Европа, 19 во светот. Ние сме баш една од земјите кај кои мотото и активностите што се поврзани со овогодишната тема за светскиот ден без тутун би биле апликабилни и треба сериозно да се работи на тоа. Кажете ми, кога сме кај тоа дека сериозно треба да се работи на тоа, имате ли некаква и агенда за воиднина, можеби планови како би го спровеле тоа, дали можеби почести кампањи во училиштата, на факултетите, можеби инволвираност на психолози и некакви други идеи кои што заеднички ќе ни помогнат да се справиме во борбата против пушењето? Значи, Институтот за јавно здравје соработува заедно со Министерството за здравство, Светската здравствена организација и други организации од владин и од невладин сектор. Значи, ние сме постојано активни во сите кампањи. Конкретно еве за училиштата што ме прашавте, во тек е пилот проект за училишта што промовираат здравје. 4 училишта се избрани во Македонија и ќе се одлучи во тие училишта ќе се промовира здрав стил на живот, здрава исхрана, каде што ќе бидат вклучени и учениците и родителите, и се надеваме дека тоа ќе извлечеме позитивен пример да се префрли таа програма на сите во сите училишта низ државата. А во однос на другите кампањи ние активно работиме, активно ја следиме заедно со Министерството за здравство, активно работиме во подобрување на правната легислатива со цел да се отежни дистрибуцијата на тутунските производи, а со цел да се зачува здравјето на населението. И за самиот крај, доктор Петровски, кажете ми ваше лично видување, вашата прогноза, што вели, што мислите, дали во догледно време ќе се намали процентот на пушачи во Македонија? Јас искрено сум оптимист, според тоа што го гледам наоколу, младинава се повеќе активно се грижи за своето здравје, за својот изглед, се извинувам. Ги избегнува нездравите навики, вежба, здраво се храни, физички се активни, веќе се работи на ментално здравје, што е еден позитивен фактор. Јас сум оптимист, сметам дека и употребата на тутун ќе опадне, се надевам во идните генерации. Ви благодарам за одвоеното време. Ви благодарам и на вас.